Почитувани сограѓани, денес Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ од Прилеп има акција со цел да се потсетиме на дел од лагите на СДСМ и Бранко Црвенковски. Македонија во која ќе нема ниту едно семејство без барем еден редовно вработен. Не смее во Македонија да има барем еден родител што не може да си го ишколува своето дете. Македонија во која ќе нема ниту еден човек кој ќе се плаши дали може да го плати своето лекување. Ова се само дел. Ги има многу, а вие, граѓаните на Прилеп, ги знаете многу добро. Списокот е долг, но и нивниот грев кон нашиот град, кон нашата татковина. Затоа, почитувани мои сограѓани, ве повикуваме, почнувајќи од денес, сите оние лаги кои СДСМ и нивните челници ги пласирале до вас, да излезете и да ги доставите до нас, овде на нашите штандови за идеи или во просториите на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Наша цел со ова е ние младите да покажеме дека секој политичар мора да ги исполни своите ветувања дадени пред народот, затоа што народот е оној кој на крајот суди. Неисполнувањето на ветувањата на секој политичар скапо се плаќа. Денес во Македонија не може да најдете човек кој што му верува на Бранко Црвенковски, но исто така не може да се најде ни прилепчанец кој му верува на Хари Локвенец и неговиот имагинарен тим. Бидејќи Хари и Бранко немаат тајни, тие се различна форма, но иста содржина. Цврсто сме убедени дека народот никогаш повеќе нема нив да им ја даде својата поддршка. Зашто оној кој лажел, ќе лаже пак. Господа социјалдемократи, ги уништивте генерациите пред нас, го уништивте животот на нашите родители, роднини, на нашите најблиски. Но нема да дозволиме да ја уништите нашата и иднината на нашите идни поколенија, иднината на Македонија. Ви благодариме.